Утре вечер во Штипке се одржи шестото издание на Интернационалниот хорски фестивал Астибофест 2023. Пет хора ќе земат учество на фестивалот кој на едно место ќе ги собере љубителите на музиката и ќе им овозможи уживање на присутните. На 16 септември годинава имаме чест да го отвориме шестото издание на Интернационален хорски фестивал на камерни хорови Астибофест 2023. Годинава ќе учествуваат пет хорови, градски хор Штип како домакин и коорганизатор со национална установа Дом на култура Ацо Шопов Штип, потоа ново формираниот хор Керамија од Прилеп, градски мешан хор Вардар Скопје, женски камерен хор Неразделни од Кюстендил Република Бугарија и како шлаг на торта еден од нашите и светски најдобри хорови, женски камерен хор Света Злата Мегленска од Скопје. Свеченото отворање е во 19 часот и 30 минути пред Дом на култура Ацо Шопов Штип. Картата е бесплатна, па организаторите ги повикаа граѓаните да присуствуваат на фестивалот и да уживаат. Истовремено упатија благодарност и до спонзорите, а фестивалот е поддржан од страна на Министерството за култура. Фестивалот е од ревијален карактер и воедно користам прилика да им се заблагодарам на сите спонзори кои помогна да се одржи фестивалот, на собрание на Општина Штип, на градоначалникот и за сите кои сакаат да присуствуваат. Отворањето, свеченото отворање ќе започне во 19:30 утре во сабота и со песната Вива ла музика од сите учесници, тоа се некаде повеќе од 100 учесници, пред Домот на културата. Официјалниот дел ќе започне од 20 часот со свечено пак отворање од страна на градоначалникот на Општина Штип. Влезот ќе биде слободен, на сите гледачи им препорачуваме да дојдат, да не гледаат сите нас хористи и да уживаат. Интернационалниот хорски фестивал Астибофест 2023 утре вечер со почеток од 19 часот и 30 минути во живо ќе се прикажува и на програмата на Имнет телевизија.